Според мене, јас мислам дека Мицко си тера тука пиар, си тера пропаганда, кај што ќе глуми повторно патриот, дека му е многу битно за бранителите, иако во милион наврати покажа дека тој бранителите ги злоупотреби за време на кампања и по однос на тоа прашање не направи ништо до сега. И сега ќе си играме вака, топло-ладно ќе се донесе законот, нема да се донесе законот. Јас мислам дека во догледно време нема, ќе биде статус кво, затоа што идат избори локални. Се игра прво со чувствата на бранителите, на сите збориме, нели? Комплетно опфатени, па и од војната, и пред неа и по неа. Од друга страна, дека е договорено, за џабе не излегуваат албанските партии или претставници нивни да кажуваат дека тоа е договорена работа. Дека во тој закон ќе влезат и борците на ОНА, е, тука е срамот. Тој срам нема Мицковски да дозволи да се случи пред локалните. Па тоа А после локалните избори ќе си биде донесен, затоа што тогаш ќе има централна власт, може не толкава голема победа како сега, ама пак има поголема контрола по општините и ќе биде завршена работата.